Прво на преса, од веќе користената вода се одстранува цврстиот отпад. Потоа во базен, водата се третира со бактерија за да се уништат и невидливите загадувачи. На ваков начин, веќе една деценија се пречистуваат санитарно-техничките води во фабриката МИК Свети Николе. Пречистената вода преку канал се испушта во Свети Николската река, која пак се влева во Брегалница. Инвестицијата чинела над 200.000 евра и е обврска од еколошката бедозвола на фабриката. Ние правиме анализи на водата при предиспуштање во, во каналот, и до сега имаме унапредување на резултатите, односно порано беше зголемен процентот на маснотија, сега веќе е во рамките на предвиденото и нормалното. Од Свети Николско отидовме во Кавадаречко, покрај Црна река. Таму отпадните индустријски води не се во рамките на предвиденото. Веќе 15 години алармира биологот и екологистот Роберто Паризов. Ги гледаме малите алги кои се присутни на дното и кои што лебдат во водата, како тие немаат конкретно зелена боја, него имаат црвениково кафеава нијанса. Тоа е доказ дека тие имаат акумулирано некоја друга боја од некои тешки метали. Ние можеме да зборуваме, да дебатираме за присуство на одреден проблем кој што не укажува конкретно на сторителот или на било какво загадување, конкретно укажува дека треба да се испита од каде потекнува сето тоа и зошто е тоа така. Паризо вели дека на Кавадарци му недостига поголема еколошка контрола. Само еден државен инспектор за животна средина е задолжен да го следи работењето на десетина фабрики со А интегрирана дозвола од Велес до Демиркапија. Единствениот општински инспектор за животна средина во Кавадарци контролира 5 компании со Б интегрирана дозвола и над 100 компании со елаборати за заштита на животната средина. Анализите тие што ги доставуваат до нас при контролата се од независно инспекциско тело, односно акредитирана лабораторија или компанија за тоа. Такви само мерења од нивни, мислам, лаборатории или такво, не ги признаваме. Кавадарци е вториот индустријски град во Македонија според бруто домашен производ. Градот има само колекторски систем кој ги собира комуналните и индустријските отпадни води, но нема пречистителна станица. Моето мислење е дека треба секо општина да стратешки во коралација со Министерството за животна средина и со владата има некакви примења или приходи, поготово во делот на екологијата од такви капацитети што ги имаме во делот на металургија, експлоатација на минерални сорвини, преработки на руди или потешки метали. За жал до сега општина Кавадарци од таквите индустријски капацитети нема никакви приходи ниту примај. Според податоците на државно ниво, дури 99,7% од непречистените отпадни води од индустријата и рударството се испуштаат директно во водотеците.